Помина и оваа кампања од официјални 20 дена. Нештото или овие избори ни покажа следно. Дека цел живот е кампања. Дека цел живот создаваш за да добиеш поддршка. И покрај се, и покрај многуте предизвици, и покрај многуте работи кои што сакавме да ги направиме, а не можевме. Изминаа 4 години, чесно, со крената глава и достоинствено, ја побаравме поддршката на охриѓани и вечерва ја добивме. При крај беа пребројувањето на избирачките места и гласовите кои што се пребројуваат во моментот од сите избирачки места. Времето ќе покаже дали ќе завршиме уште вечерва или можеби за две недели. Меѓутоа, сакам едно да знаете. Народот во Охрид, буквално секој еден граѓанин, македонци, албанци, турци, египќани, власци, срби, сите ја дадоа поддршката за нас и затоа победивме со 2100 гласа разлика. Доколку престојат уште две недели, немој да имате воопшто дилема дека резултатот ќе биде поинаков. Македонскиот народ е свесен дека во Македонија се потребни промени. Промените, кажав, дека ќе започнат од Охрид, меѓутоа, за наша среќа, промените започнаа буквално на ниво на цела Македонија. ВМРО-ДПМНЕ е пред формирање на нова влада на Република Македонија и носење Македонија во правилен правец. А ние, новите градоначалници, сме тие кои што ќе бидеме потпора на новата влада и ќе постигнеме резултати какви што секој еден граѓанин на Република Македонија заслужува. Да сте ми здрави и живи, се гледаме во уште поголеми победи.